Може ли Груевски да има влијание на изборите во Македонија е прашањето на кое денес одговараше Христијан Мицковски, напоменувајќи дека ВМРО-ДПМНЕ е идеја и дека никој не е поголем од неа. И таа идеја нас не држи во ВМРО-ДПМНЕ со децении, со години и така натаму и така натаму. Ниту еден политичар, ниту еден човек не може да биде над таа идеја. А јас сум убеден дека денеска граѓаните во Македонија ќе се обединат во така голем број околу таа идеја, што победата ќе биде толку многу голема, што ќе создаде за сите нас, кои што потоа треба да ја предводиме таа идеја и што денеска ја предводиме, голема одговорност. Јас сега исклучиво сум фокусиран на денот потоа, на таа одговорност. А се што имав да кажам поврзано со Никола Груевски, кажав, ја затворив таа тема и немам намера повеќе да се враќам. Зошто и покрај сите инсистирања на опозицијата сѐ уште нема датум за избори и зошто власта бара избори две во едно, Мицковски со објаснување. Ако оделе на раздвоени избори, без разлика што ќе трошат десетици милиони пари народни, не нивни, да се нивни нема да ги трошат. Они само народните ги зимаат и ги ставаат во џеп, без разлика што ќе трошат во ова време на кризи десетици милиони народни пари, тие мислат дека ќе имале добар резултат на претседателските, па што подалеку ќе биле парламентарните, луѓето ќе отишле на годишни одмори, ќе имала излезеноста, ќе била помала и на тој начин ќе постигнеле некаков конкурентен резултат, кој што потоа како трето пласирани, претпоставувам, на изборите, ќе им даде можност да учествуваат во некаква идна влада. Што понатаму ќе се случува и каков епилог ќе има сегашната сложена политичка ситуација, според Мицковски одлучува ДУИ. Талат Џафери диригира, а Ковачевски, Зечевиќ, Спасовски, Пендаровски играат. Како што тој диригира, тие така играат. Затоа ги повикувам сите членови на СДСМ. Има место за сите. Напуштете ги овие луѓе. Ве водат во бездна. А со нив ја водат и Македонија во бездна. Тие имаат мотив. Дел од нив финансиски, дел од нив кариера и така натаму. Немојте да застанете во исти ред со овие луѓе. Ќе бидете запаметени како луѓето кои што направиле сѐ да ја втурнат Македонија во бездна.